наставниците имаат малку поголем проблем со уверувањето на родителот дека нивното дете не е така како што тие кажуваат дека е културно воспитано, мирно и дека нималку не е дете кое што може да биде агресивно и да нанесува штетни последици кон некое друго дете, односно свој соученик или свој другарче. Затоа еве би апелирал родителите многу посериозно да ги прифатат кажувањата, оценките на стручните работници, пред се педагозите и психолозите во училиштата, како и оделенските и предметните наставници, се со цел да се осознае правата вистина за детето и навреме да се спречи можни лоши последици.